Нели кога играме игри, можеме не знам колку пати да погинеме и одново да ја рестартираме играта и да продолжиме понатака. Во реалниот живот не е така. Еднаш кога ќе погинеме, тоа значи крај. Ако се забрани TikTok, излезе нешто друго кое не знам како ќе се вика и луѓето ќе бараат нели да се покажат, да остварат нешто, луѓето научија како и се заработува преку интернетот, како може да станеш и популарен, како можеш да се изразиш себе си, како да си развиеш своја професија. Така да тоа, значи, во никој случај не може да биде негативно нешто, ама оние што се негативните последици би требале да ги намалиме до минимум. Да им помогнеме на родителите како тоа воспитување да го спроведат. Мислам дека и во училиштата и секаде каде што децата се движат би требало да има такви некои часови на кои тие ќе учат како да ги користат социјалните мрежи, да им помогнеме